Да, најпрвин за денешниов ден, сѐ уште е топло, на пладне температурата на југоистокот во Гевгелија достигна до 30 степени, топло и претежно повеќе во источните делови сѐ уште имаме сончево време. Одкон запад имаме зголемена облачност, иако тоа е слоева облачност, тенка, низ која и понатаму има помалку сонце. Но до крајот на денот ќе се зголемува оваа облачност, ќе имаме сѐ повеќе услови за врнежи од дожд. Врнежите од дожд ќе започнат веќе со почеток на вечерта, повеќе ќе бидат во северозападните и западните делови од земјата, а потоа и кон југот. Иако врнежи од дожд ќе имаме и во останатите делови од земјата, и преку ноќта ќе имаме врнежи претежно за западот и за југот, а така ќе биде и во следните денови. Веќе во текот на утрешниот ден, за разлика од денеска, денешните максимални температури ќе бидат најмногу до 33 степени, утре ќе имаме дневни температури помали и за десетина степени. Максималните температури ќе бидат утре во интервал од 14 до 23, 4 степени. Утре ќе преовладува облачно време, ќе има услови за краткотрајна нестабилност, појава на ретки грмежи, повторно претежно за западот и југот на земјата и повремени врнежи од дожд. Ветерот нема да биде многу изразен, повремено ќе биде и ќе има неправилен правец, а облачно и понатаму врнежливо ќе се задржи и во текот на следниот ден, во среда, и понатаму врнежите повторно повеќе ќе бидат за западот и за југот на земјата. Веќе од четврток ќе имаме малку повеќе сончеви периоди и понатаму ќе биде врнежливо, температурите благо ќе почнат да се покачуваат и понатаму ќе има услови за нестабилност, но таа нестабилност нема да биде нешто особена, ретки грмежи, претежно повторно за западот и југот на земјата.